Živan, mora da se kaže deka imame dosta golem broj akademci, koji se vrvni akademci, vistinski akademci, učeni luđe, istovremeno i patrioti, što si je saka državata, što si je saka kulturata, jazikot i istorijata. Inako su dva zbora saka se što je makedonsko i se gordeat ko takvi. Takvi luđe sretnamo mnogo, ako Kletnikov, Todor Čepreganov, ako Risto Nikovski, i istovremeno gi spomname i trite i dobrite makedonski patrioti što se borat i ja promovirat makedonskata kauza na istovremeno se rođa se rađe na nova svest, nacionalna svest i gordost na makedonskata nacija i to je mnogo prijatno i mnogo svežo i mnogo drago. Makedoncite, jedno nešto Živan mora da nije jasno, nikogaš ne bile budali, no bile od golemata siromaštija ne baš nema šansa za školovanje, no neškolovanio čovjek ne znači da je budala. To je bez kolija i ostanva neškolovan, no je iter neškolovan čovjek. Не е будала. Можеш да си много школован и можеш да завршиш градски уличар за то што не значи некој да нас колија научи се. Но, повеќет од мојот дел, од јас, каде што потекнува македонскиот народ од селата, се итри луѓе и се гордлеви селани и знај што Живан, знат да си почитуваа дедо, баба, татко, мајка, нивниот јазик, нината култура. За разлика од тие што научија полуписмени низ градоите, велиме научија и полуписмени, арно, ама не научија што му даје баба му, дедо му, мајка му и татко му. И тоа е и нема врска со своето. Нема врска со своето, а ново од ним што научија троа поќе, останаа толку прости и назадни, што се срамат од се што е нивно. И тоа е трагично. И затоа многу пати сум нагорчен кога игра мајтап со селаните. Но едно нешто треба да ни е јасно и сакам да опренесам уа на твоите слушатели и гледачи, дека ниједен селанец нема будала кој еден градски уличар.